Наши од град е град на најреволуционерните идеи, на напредната авангардна мисла, град на природбата. Така било во минатото и ние мора да го продолжиме тој континуитет за да го оправдаме своите потекло како горди велешани и македонци. Затоа мора да се залагаме градот да ни живее, да расти и да се развива. Во таа насока потребно е вложување во инфраструктурата и нови инфраструктурни проекти. Вака започна денешната пресконференција председателот на ВМРО-ДПМНЕ при Обштински комитет Велес Игор Здравковски. Мој велешан, инфраструктурата е од суштинско значење за развојот на економијата, земјоделството, образованието, туризмот, трговијата и така натам. Велес е срцето на Македонија, вековна балканска крстостница со стратешка географска положба во која се вкрстуваат сите патишта кон сите страни на светот. Додека ВМРО-ДПМНЕ не беше на власт, се реализираа бројни инвестиции од сите области. Се изгради експресниот пат за Штип, се реконструираа локалните патишта, се реконструираа улиците во градското подречје. Се изградија училишта во селото Горно Оризари и во селото Иванковци. Се изгради новиот театар. Се инвестираше во индустријските зони, се донесоа најголемите инвестиции за градот и се отворија фабриките во кои и денес работат и илјадници велешани. Се осветлија клучките за влезовите на градот, се набавија нови возови во кои најчести патници се граѓаните на Велес и уште многу други проекти. Е токму во тоа се разликува работата на ВМРО-ДПМНЕ и работата на СДСМ. ВМРО-ДПМНЕ гради и покажува со дела, а СДСМ дава празни ветувања кои речи си никогаш не се исполнети. Затоа и од нивната програма останаа нереализирани сите ветени проекти, а за нашиот град не направија апсолутно ништо. Немаат никаква инфраструктурна инвестиција. Ветуваа, ветуваа и се уште ветуваат. Но намекдан се само ветувањата, затоа што нивниот стил на владење, покрај тоа што уништија се, е препознатлив по кереториклет. Здравковски од партиска говорница додаде дека нивните цели се јасни и ова е доволно да се направи компарација на работењето наспроти неработењето. Подобрување на условите за живот во Велес, наспроти празнењето на градот, поради стагнација на секоја сфера.